Започнуваме со регионалните вести. Блокадата кон регионалната депонија Русино, која изминативе 4 месеци важеше за камионите од комуналните предпријатија од Полошко, е одстранета. На вчерашната средба одржана во Гостивар, Центарот за Полошки Плански регион ги прифати барањата на жителите од гостиварските села, кои не дозволуваа да се носи сметот до Русино. Тетовскиот отпад од утре ќе почне да се носи во Русино. Блокадата кон оваа депонија е отстранета, откако Центарот за Полошки Плански регион ги прифати барањата на жителите од гостиварските села, кои 4 месеци не дозволуваа камионите од Полошко да го транспортираат сметот во Русино. На жителите им е ветено дека ќе се изгради патот до депонијата Русино, планот за незино менаджирање, ќе биде готов до крајот на јануари идната година. Една од барањата беше реконструкција и доведување во добра физичка состојба на патот кој води до депонијата Русино, за која ние се согласивме и земавме обврска. Исто така земавме обврска, меѓу другото, да направиме и расчистување на отпадот кој се наоѓа, значи на тој пат. Ариф изјави дека на средбата одржана со жителите и градоначалниците од Полошко, договорено е ѓубрето да се носи исклучиво во вечерните часови, а транспортот да се врши со соодветна механизација. Поради отежнатото носење на тетовскиот смет од Рисла, каде патот кој води дотаму е се уште тешко проводен поради поплавите во Скопско, а приоритет за складирање на отпадот имат поплавените подрачја, тетовските комуналци минатата недела се обидува да го однесат сметот во Русино, но на влезот од Гостивар беа запрени од жителите од гостиварските села, кои не дозволија да продолжат камионите. Поради проблемот со транспортот на сметот, половина од тетовскиот отпад собира на дневна основа со остава на станицата за претовар на ѓубре, каде за изминативе десетина дена се наталочи илјадници тони отпад. Тетово 15 години не успеа да го реши проблемот со сметот кој се претовара без никакви стандарди на отворено, на локација на влезот од градот. Локалните власти неколку пати ветија дека ќе изградат затворен објект за претовар на ѓубрето, но од ваквите најави нема ништо реализирано. Не се остварија ниту ветувањата на Центарот за Полошки Плански региони владата, дека депонијата Русино ќе се огради и ќе ги исполни основните услови за депонирање на смет. Поради континуирано загадување на воздухот во Тетово се препорачува децата, старите лица и хроничните болни да ги ограничат движењата на отворен простор. Од почетокот на годинава тетовци само 44 дена дишеле незагаден воздух. Децата, повозрасните лица и хронично болните лица со белодробни и срцеви заболувања да го ограничат движењето низ тетовските улици, а посебно да внимаваат лицата кои работат на отворен простор во незагадените зони од градот. Ова се препораките на Министерството за здравство и Институтот за јавно здравје поради континуирано загадување на воздухот во Тетово. Како што објави Министерството за животна средина и просторно планирање, само во Тетово сите градови во земјата е надминат прагот на информирање на штетните PM10 честички во воздухот, односно последователно во последните 5 дена се измерени недозволиви концентрации на загадувачки субстанции во воздухот. Вчера била измерена два пати повисока среднодневна концентрација на суспендираните честички прав во воздухот што го дишеле тетовци. Состојбата е крајно загрижувачка, бидејќи од изминати 229 дена од годината, во 185 дена концентрацијата на PM честичките ја надминала безбедната по здравје вредност. Или поинако кажано, тетовци само 44 дена дишеле незагаден воздух. Министерството за животна средина препорачува возилата да не се користат без поголема потреба или повеќе лица да се возат во исто време во исто возило. Со оглед на тоа што и летово во градот дојдоа нашите иселеници од странство и наместо фреквенцијата на возила по улиците да се намали, таа неколку пати се зголеми, лекарите препорачуваат кој колку и кога може да замине во природа, подалеку од прашината и загадувањето. Да се излегува негде во висина, каде што нема SO2, нема CO2, нема озон, нема честички PM10 и PM5, тоа е природата. Значи, треба да ја заштитиме природа, па она нас да не штити. Ние на ваков начин, со развојна индустрија, го оштетуваме и природа, и кај да бегам, кај што нема луѓе таму и почист воздух на планина. Може да помогне.
изложеноста на аерозагадување е поврзана со бројни ефекти врз човековото здравје, вклучувајќи нарушување на белите дробови, срцето, крвните садови и нервниот систем. Високоризичните групи, како постарите лица, малите деца, бремените жени и оние кои страдаат од хронични болести на срцето и белите дробови, се почувствителни во однос на загадувањето на воздухот. Лекарите тврдат дека долготрајната изложеност на загадувачки субстанции во воздухот е поврзана со намален капацитет и карцином на белите дробови. Македонија прво рангирана по ново отворени работни места во извештајот на реномираната истражувачка организација IBM. Тетовци со подсмев на рангирањето. Прашуваат зошто би заминале младите од својата земја, кога сме држава која најмногу вработува. Македонија е прва во светот по ново отворени работни места. Ова не е најнова шега, туку рангирање на реномираната истражувачка организација IBM, која нашата држава ја смести на врвот на листата далеку пред земјите од Европа и од светот. Тетовци со неверување пристапуваат на ова истражување. Се чудат како може да сме на прво место кога токму вработувањето е најголемиот проблем во државата. Велат, статистиките со кои не залажуваат медиумите се сосема спротивни со реалната слика во земјава. Статистика е едно, а пракса е друго. Значи, гледаме луѓе, сите се вработени, сите имаат пари, сите дуќани не работаат, а фактички не е така. А статистички се може да се пише. А ја верам дека не е така, во пракса не е. Како е во пракса? Во пракса не се вработени луѓе, пари нема. И како може да само покаже едно? Други овие статистички некои показатели, а во друга страна не вработува нас. Нема, значи пари нема, па сиромаштија. Тука е проблем, мало тука некако се судираат тие работи, значи вамо едно, а вамо друго не е баш така. Тоа не е вистина, прво и прво. Сосема смешно. Не е тоа точно. Не е тоа точно, затоа што се запослува така само ги пика ради изборите. По 3 месеца, 4, со договор само. Без решение, решение никој немаат. А многу има, стварно има многу запослено. Само дали ќе останат? За мене тоа е чиста лага, нема. Ние ни во свет не можемо да видимо, парви ние. Значи, би требало секој ден да се раѓаат нови работни места, фабрики да се градат уште повеќе, па да има запостојање. Повеќе има избркани работници од што примени работници. Зошто би заминувале младите од својата земја кога сме држава која најмногу вработува, прашуваат тетовци. Млади се гледат и тие на улица седат. Каде? Тие едва чекаат да бидемо примени, да речем, во таа Европска Унија, што ќе тешко биде. Они никаде. Нема кај да се запости. Они седат. Едва чекаат искочен надвор да заминат државата. Еве ја што имам, на пример, внука ми отиде во Америка, другава со дечкото, ако се земат и тие ќе идат во странство. Нема тоа да и мало и плата им е и се. А што е да мислим, видите младите без работа су и така, мораме да идемо на странство. Стапката на невработеност во Македонија во првото тримесечје од годинава изнесува 29,9%, објави Државниот завод за статистика. Бројот на невработени лица во земјава во овој квартал изнесува 284.823. Официјални бројки на државата за иселување досега нема, затоа што не е спроведен попис од 2002 година. Според истражувањето на Светска банка, како што јавија некои медиуми, до крајот на 2013 година во Македонија се иселиле околу 630.000 луѓе. Според евиденцијата на МВР, пак пишува Радио Слободна Европа, во 2015-та се иселиле дури 78.000 лица. Истражувањата пак покажуваат дека повеќе од половина од младите сакаат да заминат во странство. А дури една третина од нив воопшто и не помислуваат некогаш да се вратат дома. И статистичката служба на Европската Унија, Евростат, со своји пресметки околу иселувањето, во периодот од 1998 до 2011 година, Македонија ја напуштиле околу 230.000 граѓани, најголем дел од нив млади. По љубов или по работа, едно е сигурно, младите ги пакуваат коферите и заминуваат од Македонија, не вртејќи се назад. 4 сообраќајни незгоди се случиле во текот на вчерашниот ден. Билансот е едно починато и 3 повредени лица.
Во текот на вчерашниот ден во Полошко се случиле 4 сообраќајни незгоди. Утрото на локалниот пат во Гостиварски Добридол во сообраќајка учествувале товарно возило, управувано 29-годишен жител на Добридол и 65-годишен пешак од истото село. Од удирањето пешакот задобил телесни повреди, со друго возило бил пренесен во Гостиварската болница, каде набрзо им подлегнал на повредите, односно починал. Јавен обвинител и екипа од полициската станица Гостивар извршиле комплетен увид на местото на несреќата. По наредба на јавниот обвинител, безживотното тело на пешакот предадено е за обдукција. Се утврдува причината за несреќата, околностите во кои се случила и се друго. На улица 180, блок 70 во Тетово вчера попладне се случила сообраќајна незгода со учество на мотоцикл со скопски таблици, кој без дозвола го управувал 39-годишен тетовец, паркирано возило и 51-годишен тетовец пешак. Во незгодата пешакот задобил телесни повреди, пренесен е во Тетовската клиничка болница и по укажаната лекарска помош пуштен е дома. Извршен е убит и се утврдува причината за сообраќајката, во која вкупната материјална штета се проценува на 30.000 денари. Првично, најверојатна причина е неприлагодена брзина и алкохол. Вчера вечер на улица Браќа Миладиновци во Тетово се судриле патничко возило, што го управувал 32-годишен тетовец и моторцикл, управувано 28-годишен тетовец. Мотоциклистот и неговиот 20-годишен сопатник пренесени се во Тетовската болница и по укажаната помош пуштени се на домашно лекување. Извршени увити се расветлуваат сите поединости поврзани со оваа сообраќајна незгода. На автопатот Скопје-Тетово пак во близина на надпатникот за селото Церово, половина час пред полноќ патничко возило Audi A6 со италијански регистерски таблици, што го управувал 25-годишен жител на Гостиварски Добридол, налетало, удрило и усмртило дивоживотно срна. Нема повредени лица во возилото, а вкупната материјална штета се проценува на 10.000 денари. Усмртената срна е подигната и пренесена во полициската станица за безбедност на патниот обраќај Тетово. Превентивна дезинсекција против комарци ќе се врши утре на подрачјето на Општина Тетово. Дезинсекцијата ќе ја спроведува Центарот за јавно здравје Тетово. Утре на подрачјето на Општина Тетово ќе се спроведе превентивна адултицидна теристичка дезинсекција како обшта мерка за спречување на појава на заразни болести. Ова второ третирање од земја ќе се изврши во вечерните и раните утрински часови и ќе има за цел намалување на бројот на комарците. Дезинсекцијата ќе се врши два последователни дена со апарат за ултравиолетово ладно замаглување поставено на возило со приколка со предходница од друго возило со ротациono светло. Со дезинсекцијата ќе бидат опфатени зелените површини, населените места и депонии во тоа подрачје, информираат од Центарот за јавно здравје Тетово. Се молат пчеларите и пчеларските задруги да ги превземат соодветните мерки за заштита на пчелите. Во случај на појава на неповолни временски прилики, дезинсекцијата се одложува за следниот поволен ден, за што ќе следи повторно известување по телефон. По повод 18 август, денот на армијата на Република Македонија на градските гробишта во Бутел во Скопје, пред вечниот дом на председателите и врховни команданти Борис Трајковски и Киро Глигоров, на гробот на генерал Михајло Апостолски на партизанските гробишта, венци со свежо цвеќе положија армиски и државни делегации. На спомен обележијето на загинатите бранители од 2001 година на платото во Министерството за одбрана и генерал штабот на Арама, венци со свежо цвеќе положија делегации од Министерството за одбрана предводена од министерот Зоран Јулевски, од генерал штабот на Арама предводена од началникот на генерал штабот на Арама генерал подполковник Методија Величковски, од кабинетот на председателот на Република Македонија, собранието на Република Македонија, сојузот на борци од НОП, сојузот на резервни воени старешини на Република Македонија, роднини на загинатите припадници на Арама и други. Вечерва во касарната Илинден во Скопје со почесна артилериска стрелба ќе се најави денот на Арама и ќе се оддаде почит на заслужните за формирањето и развојот на армијата на Република Македонија.
Бројот на загинатите од поплавите во американската држава Луизијана се искачи на десетмина. Евакуирани се над 30.000 жители, а оштетени се 40.000 домови. Гувернерот на Луизијана Џон Едвардс изјави дека овие поплави се најкатастрофалните во историјата на државата. Американската администрација најави итно финансирање на државата што ја погоди невремето. Метеоролозите предупредија дека постои опасност од нови поплави, кои би ги зафатиле и другите делови на САД. Во Калифорнија беснеат пожари. Огнената стихија која ја предизвика пожарот источно од Лос Анджелес се шири со голема брзина. 700 пожарникари се борат со пламените јазици. Во опасност се над 34.000 згради, во кои живеат речиси 83.000 луѓе. Издадена е наредба за евакуација, а во државата е прогласена вонредна состојба. Еден од најпознатите исламистички верски лидери во Велика Британија, Анџем Џудари, е осуден во Лондон затоа што ги повикувал британските муслимански верници да ја поддржат групата Исламска држава и да се приклучуваат во нејзините редови. Пресудата била изречена на 29 јули, но дури сега можеше да биде соопштена поради заклучокот од еден друг процес на група исламистички милитантни радикали на кој им било судено за слично кривично дело. Заедно со Џудари на процесот бил осуден и неговиот близок соработник, Мохамед Мизанур Рахман. Казната за обајцата ќе биде изречена на 6 септември. Турскиот министер за правда Бекир Боздак денеска соопшти дека владата издала декрет со кој се предвидува околу 38.000 затвореници да бидат ослободени под посебен надзор. Странските медиуми јавуваат дека со декретот треба да се подиспразнат преполните турски затвори, во кои допрва треба да се сместат десетици илјади лица, кои се товарат за поврзаност со неуспешниот државен удар, извршен на 15 јули. Фабриз Бовоа, градоначалник на француското градче Бресо, побара од создавачите на играта Pokemon Go, кој го меша реалното со виртуелното, да ги тргнат овие виртуелни суштества од неговото населено место. Бовоа го испратил своето барање до седиштето на компанијата Niantic во Калифорнија, која што ја создаде играта. Тој се надевал дека виртуелното суштество ќе исчезне од неговото градче и така ќе стави крај на наиздата на анархисти, како што тој ги нарече покемони. Играта Pokemon Go го обседна целиот свет. Концептот е таков што играчите во реалниот свет, во својата околина ги бараат виртуелните проекции, кои се појавуваат на екраните на нивните смартфони и треба да се уловат. Денес имавме сончево време со умерена облачност. Дуваше слаб, наместа умерен ветер од југозападен правец. Кон крајот на денот со зголемување на облачноста и во вечерните часови со услови за слаб локален дожд. Утринските температури се движе од 15 до 19, а дневните од 20 до 31 степен. Уве индексот изнесуваше 8. Утре не очекува променливо облачно време со сончеви периоди, попладне со повремен локален дожд и ретка појава на грмежи. Утринските температури ќе се движат од 15 до 20, а дневните од 21 до 30 степени. Уве индексот изнесуваше 7. Тука ги завршуваме и овие регионални вести. Ви благодариме на вниманието и пријатно.